Набавени се првите грла елени за ловниот резерват полаки на Осоговските планини, со што постепено ќе се обновува фондот на дивеч, откако предходно заврши санацијата на заштитната ограда. Постапката за обновување на условите што ги нуди ловиштето треба да овозможи унапредување на високобуџетниот ловен туризам, а се реализира како дел од проект за кој финансиска подршка обезбедува Швајцарската агенција за развој и соработка. Оградата каде што беше уништена е целосно реконструирана и почна полека да се внесува и дивеч. Значи, донесени се три елени од ловиштето во Гевгелие, понатаму продолжува заловувањето и треба да бидат донесени уште 12 од ловиштето во Гевгелие. Вкупно за почеток имаме 15 елени. И секако дека ловиштето е опремено со целокупната друга опрема која е потребна за пратење и градење на една стратегија за развој и враќање на селот на ловиштата на Балканот, што значи дека со овој проект го враќаме сјајот на нашиот бисер. Освен обновувањето на оштетената ограда, поставени се и термални камери и друга опрема како дополнителна заштита на резерватот. Се очекува негово постепено заживување и понатамошно збогатување на фондот на дивечот, со што ќе се реализираат и заложбите за проширување на туристичката понуда во регионот. Партнери во проектот градење капацитети за одржливо управување со дивечот во ловиштето Полаки се Министерството за животна средина и просторно планирање, Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, Јавното предпријатие Национални шуми, Факултетот за шумарски науки, пејзажна архитектура и екоинженеринг Ханс М. од Скопје, потоа Македонското еколошко друштво и Универзитетот за применети науки во Берн, Швајцарија. Главни цели на овој проект е да се подобри популацијата на диви животни, особено кај копитарите, како и да се воведе систем за мониторинг во просторот со кој управува јавното предпријатие Национални шуми и да се обноват поранешните добри практики за одржлив ловен туризам и внесување нови грла благороден елен. Проектот за реконструкција на оградата и за опремување на ловниот резерват се спроведува во рамки на програмата за зачувување на природата, фаза 2, како проект на Швајцарската агенција за развој и соработка, што е координиран од Фармахем Скопје.